Драги мои пријатели и пријателки, ние се наоѓаме во домот на едни прекрасни луѓе кои имаат свое легло на персиски мачки. Персиски мачки чуваат од љубов и кога има многу љубов, има и многу деца. Така што, драги мои, парот од две персиски мачки сега се умножи. И ги имаме четири прекрасни персиски мачиња. Ајде, одиме. Ова се викаше? Негро. Негро. Подај ми го во раце тоа другото. Негро. Види го што е сладок и убав Негро. А сега имаме уште едно. Се вика? Ова е Ноала. Нала. Ноала. Ноала, Ноала. Абе, тешко име. Ноала. Нуала. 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 Вие може и да ги прекрстите, да ви кажам право. Да, да, да. Нема проблем. Пасошот, да, нема проблем. А ова е? Кенди. Кенди. Леле, какво кукле, ова е најслатко. Ова е нај... Јас се извинувам на сите други. Ова е најслатко. Види го што е убаво. Види го што е убаво. Види го, види го, пуфна. Пудра да ставаш со. Така, прекрасно. Цел сум у влакна, ама уживам, што да ви кажам. Уживам. Добра. И тоа е? Не, посади долу. Ете долу. Ова е долу? Да. Се бањам долу. Ова долу? Се бањаш? А мачките штом почувствуваат дека малку е облачно или врне, одма почнуваат лижење. Да, да, да. Тоа е масовно. Доли, Доли, ајде, ти си манекенка, видиш, убаво позираш. Тепа од позади. Леле, што си слатка. Се степа од позади? Да, да. Има тепачка. Ете ги. Јас сум чувал персиски мачки и за персиска мачка да се размножи бара прекрасни услови. Тоа покажува во колку убави услови живеат. Бидејќи чував две персиски мачки, што чачка, жити се, о, цвеќе, љубителка на цвеќе. Прекрасно. Градинарка. Треба, многу тешко се размножуваат. Додека јас говорам, позади се одлучува тешка борба за светски шампион. А ова е таткото. Таткото да го видите, која фаца е. Видите го, видете го овој лепотан. Видете го овој прав персиски лепотан, симнат од Тибет. Значи, многу тешко се размножуваат, но кога ќе им дадеш идеални услови, прекрасни, тогаш на вистина, ете, две се обично се раѓаат со персиските мачки, но во овој случај таткото и мајката четири комада направија. Мајката е една срамежлива, негде ја најдовме. Ова е? Да. Ова е мајката? Да. О, мама! Алегра? Мама! Успеавме да ја фатиме мама. Она е многу срамежлива, прекрасна, многу е внимателна, како мајка. Многу е грижлива. И многу си ги пази мачињата. Многу, така, страшно. Така. Браво. Не е баш пријатно, бидејќи она има дјути, она не е сега расположена за галење, бидејќи она си ги набљудува своите мачиња. Но мачињата се подпораснати, време им е. Сара, најде нешто таму? Ја, Кенди, не. Ова е Сашка, сопственичката. Чао. Со нејзе ќе контактирате за ако евентуално сакате да купите некое маче. Мајц, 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 мајц. Тешко. Мајц. Колку се стари мачињата, можеш да ми кажеш? Мачињата 3 месеци се стари. Добро. Да. Супер се игриви, супер крзно имаат, што е најбитно. Еве го Негро господинот. Он е така малце попргав. Да. Он е најголем закачко, другите се, исто се закачки, ама не се како господинов Негро. Он е Можат да се чуваат потполно дома во стан, да не излегуваат надвор. Да, да. Хигиенски навики створени, значи ги бањам, се бањаат нормално, значи нема проблем, че сечење нокти. Знаат каде да вршат посип нужда, научени, све. Да, да, во затворен посип се научени. И тоа е тоа. Супер крзно имаат и супер се здрави. Одлично. Познати родители. Контакт со тебе преку Facebook страната? Да. Добро. Тепачки има момента. Океј. Или во пицерија? Не, може преку Facebook страната, да. Може во... Добро. Pure Persian Cats. Добро. Да. Инаку, она е сопственичка на пицеријата Коста Рика. Да. Еве, има тепачка, овдека жустро е. Да. Тоа е најинтересно. Да, Доли е закачка голема. А Доли е најнервна, затоа и секогаш е најтепана, уствари. Прекрасни се. Прекрасни се. Прекрасни, прекрасни суштества, прекрасни, убави суштества. Вистински 3 месеци имаат, значи таман се за вдомување сега. Сега им е идеално за вдомување. Да, пред 3 месеци не ги продавав, пошто беа многу малечки. Така. 2 и пол месеци уште цица. Така да. Сега се спремни. Сакаат да се играат, леле, колку сакаат да се играат. Што? Леле, мајко. Таму е тепачка опасно. Добра е. Да. Океј, драги мои пријатели и пријателки, ете, малку убавина и радост во животот да си донесете, ако сте во стан или куќа, сеедно, ова се прекрасни суштества за чување дома. Поздрав.